Почитувани граѓани, парламентарното мнозинство, предводено од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, реализираше уште една мерка содржана во Планот за живот во Македонија и Програмата за работа на Владата на Република Македонија. Собранието на Република Македонија го донесе Законот за урбано зеленило, преку кој што ќе се овозможи зголемување на процентот на зелени површини во урбаните средини и ќе запре уништувањето на зеленилото. На зеленилото во урбаните центри му беше потребна институционална заштита, за што се наметна потребата од носење на Закон за урбано зеленило како посебен закон. Со него ќе се воведе целосен систем на планирање, подигање, одржување, заштита и реконструкција на зеленилото, финансирање и управување со него, како и надзор на примената на овој закон. А повеќе зеленило значи почиста средина и почист воздух за сите. Со законот предвидуваме најмалку 20% од секоја градежна парцела да бидат наменети за зелена површина, додека во веќе изградените парцели ќе се прави надоместување, односно компензација преку поставување на дрвореди и зеленило во жардињери и други начини и системи на озеленување. Секоја општина ќе биде обврзана да изработи така наречен зелен катастар, односно да спроведе попис на целото зеленило на територијата на општината по број, вид, здравствена состојба на зеленилото и што за сите идни генерални урбанистички планови утврден е стандард од 25 квадратни метри зелена површина по жител. Законот за урбано зеленило ги обврзува сите физички и правни лица кои имаат зелени површини редовно да го одржуваат истото. Со ова се заштитува и унапредува веќе постоечкото зеленило и се става крај на непланската сеча и уништување на зеленилото заради градби. Почитувани, ова се само дел од мерките што обезбедуваат унапредување и заштита на урбаното зеленило. Како парламентарно мнозинство, остануваме доследни во спроведувањето на мерките што обезбедуваат здрава и чиста животна средина, чист воздух за сите во Република Македонија.